Без јазик си никој ништо, од видо е подкрец. Родниот јазик е бисерен гребен, од спорови, плодови и сочни. Мислите тие да ги редат, во слики, јасни и точни. Тој е вруток, непресочен, вечен, из бистри капки, спорови тече. Жубори, клокоти, звони, се лее, ко јасна звезда, секој збор грее. Тој ни е завет од дедовците, како тланикот на огништето, човеко, како црнка во очик. Без јазик си никој и ништо. Биографија на Блаже Конески. Блаже Конески е роден на 19. декември 1921 година во Небрегово. Основно училиште и ниша гимназија завршил во Прилеп, а виша гимназија во Крагујевац. Студиите во Белград ги почнал прво на медицинскиот факултет, потоа на филозофскиот факултет, на одсекот за словенска филологија, а славистичките студии ги продолжи во Софија, каде што и дипломирал. По војната работел како лектор во Македонскиот народен театар во Скопје, а во 1946 година станал предавач на филозофскиот факултет во Скопје, каде што во 1957 година станал и редовен професор и предавал историја на македонскиот јазик, при што во текот на сиот свој работен век бил шеф на катедрата за јужнословенски јазици. Бил декан на филозофскиот факултет и ректор на Скопскиот универзитет. На 13. февруари 1937 година бил избран за прв председател на новооснованото друштво на писатели на Македонија, а истата функција ја вршил уште во два мандата. Бил и председател на Сојузот на писатели на Југославија и прв председател на МАН. Учествувал во составувањето на првиот правопис на македонскиот литературен јазик во 1945. Бил редактор на титулниот речник на македонскиот јазик, а автор е на голем број студии за средновековната и современата македонска писменост и приредил голем број едиции на стари македонски текстови. Во одделени периоди ги уредувал изписанијата «Нов ден» и македонскиот јазик. За својот книжевен опус добил високи награди и признанија, од кои најважни се годишната награда на Друштвото на писатели на Македонија, наградата на Сојузот на писатели на Југославија, Хедаровата награда за литература, како и наградите 11. октомври, Кочо Рацин и Некошевата награда. Издавачката кутија Табернакул во Скопје во 2003 година ја издаде неговата собрана лирика во три томови. Застапена во сите антологии на македонската поезија, објавени во земјата и во странство, а посебни книги со избор од неговото поетско творештво се издадени на германски, англиски, француски, турски, руски, украински, румански, грчки, унгарски, полски, дански, италијански и на други јазици. На македонскиот јазик Конески ги превел Горски Венец од Njegoš, Лирски интермецо од Хајне, Отел од Шекспир, Поезија од Александар Блок, Крштевање на Савица од Прешар. Од 4. јуни 1997 година филолошкиот факултет во Скопје го носи неговото име. Книжевен опус на Блаже Конески. Огари и нови иесни. Места и мигови. Чешните. Послание. Црква. Златограф. Сеизмограф. Небеска река. Црн ов. Раскази. Лозје. Прозни записи. Дневник по многу години. Научни трудови. Македонската литература во 19. век. Граматика на македонскиот литературен јазик. Историја на македонскиот јазик. Јазикот на македонската народна поезија. Македонскиот 19. век. Јазични и книжевно-историски прилози. Тиквешки зборник, прилепски говор, историската хронологија на македонскиот јазик. Редакција. Речник на македонскиот јазик. Починал на 7. декември 1992 година. О, тешкото, зурлим, штом диво, ке писнат, штом тапан, ке грмне, со подземен екот. Во градиве, зошто,
ми навирува река. И зошто ми иде да плачам ко дете, да превијам раце, да прекријам лик. Та, гризам јас усни, стегам срце клето, да не пушти вик. Старци излегуваат еве на чело и мисла во очи им влага. И првиот чекор по меката трева е мирен и бавен со здржана тага. Но рзнува тапан и писок се крева и молња светнува во секој глед. И напред се пушта, се стрелка, се слева, стегната. Те момци се фаќаат скокум, не издржа срце, сив сокол во клетка, не издржа пламен жив потулен во око, не издржа младост што сака да летне. Се залула оро, се заврте земја и чиниш, се корне стресениот век и околу трпна тредишта темни и враќаат ек. И Божем се врасло кипнато во оро, со исконска сила за земјата наша, и во него шуми на реките зборот, и во него рика див ветер и страшен, и во него шепнат узреани житја, и вечерен мирис се разлева тих, и земјата дише во пролетна ситост, со запален здив. Душата чиниш народот мој мачен, во тешково оро се уткала сета, век по век, што трупал се попуст и мрачен, од крвава болка, од робја клета, век по век, што нижел од корава мисла, за радост на челот, за слободен свет, од песна, за љубов што гине со пискот, до жерав во лед. О, тешкото, кога во молк те гледам, на очиве магла ми напаѓа сура и одеднаш в бескрај се растега редот. И ридија се губат, пустелија штура, и еве кај иде, од маглата матна, се сенка до сенка, се еден до друг. Во бескрајно оро, син оди по татка, по деда си, внук. Нињата мрачни, сен, нивното поле, нивната свирка, на прангите дзвекот, а главите им се наведени доле, и покрот се врват, се чекор по чекор. О, времиња, што ве в мрак родот мој минал? Кој збор ке ми најде за ваша страф? Кој збор ке ми најде за ужасот зинат над пустош и крв? Кој број ке ми каже на лутите рани, на пламнати ноки, на пеплишта пусти? Кој на срце болки ке изреди збрани и на очи солзи и клетви на усти? О, тешкото, синџир ти беше на робја, од калеши моми и невести ред, со врзани раце во плен, што ги погнал насилникот клет. О, тешкото, синџир ти беше на робја, дур не стана народ во листена гора, се дур со јадот од векови собран не поведе бујно бунтовничко оро. Се залула танец ни скрвје и оган, и повик се зачу и грмеш во чад, те разне се сегде бунтовната нога по родниот кат. Тешкото, сега по нашите села во слобода прв пат оро ке сретам. Зар чудно е солза да потече врела? Зар чудно е жалба јас в срце да сетам?
Од вековно робство мој народе идеш, но носиш ти во срце дар, златен и пој. Пченицата твоја триш плодна ќе биде и животот. Штом тиво ќе писнат, штом тапан ќе грмне со поцеме некот. Во градиве зошто жалута ме стиска, во очите зошто ми навира река. И зошто ми иде ко дете да плачам ко дете. Кад дишам јас усни, стегам јас срце клето, да не пушти ви. Тешкото, станци излегуваат тебе, на чело им мисла, во очи им влага и првиот чекор помеката тева. Еј мирен и бавен, со задржана тага, но рзнува, тапан и писок се крева, и молња светнува во секој глед. Напред се пушта, се стрелка, се слева, стегнатиот тебе. Старците момци се фаќаат скокум. Не издржа срце, сив сокол во клетка. Не издржа пламен, жив потулен во око. Не издржа младост, то сака да летне. Се залога оро, се заврте земја. И чиниш се корнестен сини од века. И околу тркнат, редишта да темни и враќаат тека. И Божен се врасло кипнатото оро. Сискунска сила за земјава наша. И во него шуми на реките зборот, и во него рика див ветер и страшен. Во него шепнат узряни житја, и вечерен мирис се разлева тих. И земјата диша во полетна ситост со запален здив. Ова ти е и душата чиниш народот мој мачен, во тешко воро сулкала сета. Век по век што трупал се попусти мрачен од крвава болка, од робја клета. Век по век што нижел од корава мисла за радосна чела, за слободен свет. Од песна за љубов што гине со пискот ко жера воле. О, тешкото, кога во молк да те гледам, на очи ми паѓа магла сура. И одеднаш бескрај се растака редот, и ридијата се губат в пустелија штура. Еве кај иде од маглата матна, се е сенка до сенка, се еден до друг. Во бескрајно оро, синоди по татка, по дедо си внук. Времењата мрашни, се е нивното поле, и нивната смирка, и нивната свирка на прангите цвекот. А главите им се наведени доле, и покрив се врват се чекор по чекор. О, времења, што ве в мрак родот мој мина? Кој збор ке ми најде за вашата стръв? Кој збор ке ми најде за ужас од зинат над пустош и кръв? О, Тешкото! Кој број ке ми каже на лутите рани, на пламнати ноги, на пепелишта пусти, кој на срце боки ке изреди, забрани, и на очи солзи, и на клетви на усти. О, тешко, синџир ти беше на робја, од клеши, моми и невестире. Со врзани раце, во плен што ги погнал, населникот клет. Синџир ти беше на робја, турнеста на народ во листа на гора. Се дури со јадот, од векови собран, не поведе бујно бунтовничко оро. Се залула танец, ни скрвја и огон, и повик се зачу и грмеш во чат. Те разле се сегде бунтовната нога поронниот храм.
О, тешкото, сега по нашите села во слобода прхпашто мораче сретам. Зар чудно е солза да потеше врела, зар чудно е жалба ја срце засетам. Од вековно родство мој народе идеш, но носиш ти в срце дар златом и пој. Пченицата твоја криш плодна ќе биде и животот твој. Запарај од срцето, драги, едниот црне, а другиот црвен. Едниот буди морничави таги, другиот копнеш и светол и стрвен. Па со нив вези еднолична низа, песна од копнеш и песна од мака, која што везам на лелена риза, ракав за бела невестинска рака. Судбинско нешто се плело со века. Од двете нишки два со звучни збора. Едната буди темница што штека, другата буди крвавена на зора. Везилке, креј ми наведена лика. Погледај во небо, во препаден злат. Се зари таму и чудесна блика, твојата везба на синото плат. Тебе нема ни вечерен запар. Ти морно око на трепетна срна. Две бои таму ти горат и капат. Две шарки твои, црвена и црна. Зар не се плашиш од јаркоста нивна? И најму спомен дека ќе ти згаснат. Зошто се губиш? Ти строга, ти дивна. Дните ти минат, прокоби се гласат. И најмал спомен, што в душа ми блеска, се гаси од нив, по цвеќе без боја. Но ти, што ловиш звук на чудна песна, ти си ја кажа судбината своја. Родена за тие пусти тутини. Тутини жолти отрови, за гради и китки розови. Прва година помена, грудка в срцето и легна. Втора година намена, болест е в гради и скина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. Два конца паре од срцето, драги, едниот црна, другиот црвен. Едниот буди морничави таги, другиот копнаш и светолец и стрва. Визелке, визелке, кажи како да се роди. Проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошула тенка недовезена на разбој. И ноќе кога месечко, гропи со свила виеше, ветерчо тико над неа, жална и тага риеше.
Зошто ми, зошто ово стана? Кошла не откаяна. Кошла беше дарот. И најмил спомен, што в душа ми блесна, се гази од нив кој цвеќе без боја. Но ти што ловиш звук на чудна песна, ти се, ти си ја кажа судбината своја. Везилке, везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, како Ленка остави кошла, тенка недовезана на разбор. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни, тутуни, жолти отрови, се гради китки розови. Прва година помина, крутка в срце и лекна. Втора година намина, болест ја вгради искина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. Два конца парај од срцето, драги, едниот црн, а другиот црвен. Едниот бути морничави таги, другиот копнеш и свето истрве. Везилке, везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошува тенка, довезена на разбор. И ноке, кога месечко гром и со свива вијаше, ветерчок тихо над неа, жавна и тага рееше. Зошто ми, зошто остана кошува недоткаена? Кошува беше даровна. И најмил спомен што в душа ми блесна, се гаси од нив кој цвеќе без боја. Но ти, што лови звук на чудна песна, ти си ја кажа судбината своја. Везилке, везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошува тенка, довезена на разбор. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни, тутуни жолти отрови, за гради китки розови. Прва година помина, грутка в срцето и легна. Втора година намина, болест ја вгради искина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. Два конца парај од срцето, драги, едниот црне, а другиот црвен. Едниот буди морничави таги, другиот копнеш и светол и стрвен. Везилке, везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошула тенка, недовезена на разбој. И ноке кога месечко гропи со свила виеше, ветерчок тихо над неа, жална и тага рееше. Зошто ми, зошто остана кошула недоткаена? Кошула беше даровна. И најмил спомен што в душа ми блесна, се гаси од нив, кој цвеќе без боја. Но ти што ловиш звук на чудна песна, ти си ја кажа судбината своја. Везилке, везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, како Ленка остави кошула тенка, недовезена на разбој. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни. Тутуни, жолти отрови, за гради, китки розови. Прва година помина, грудка в црцето ја легна. Втора година намина, болест ја вгради искина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. Два конца пара е од црцето драги, едниот црне, а другиот црвен. Едниот биди морничави таги, другиот копнеш и светол и стрвен. Весилке, весилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошула тенка, недовезена на разбор. И ноке кога месечко гроби со свила виеше, ветерчок тихо нагрнеа, жална и тага рееше. Зошто ми? Зошто остана кошула недоткаена? Кошула беше даровна. И најмил спомен што в душа ми блесна, се гази од нив кој цвеќе без боја, но ти што ловиш звук на чудна песна, ти си ја кажа судбината своја. Весилке, весилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошула тенка,
недовезена на распој. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни. Тутуни, жолти отворови, загради, китки розови. Прва година помина, грудка в срцето и легна. Втора година намина, болест ја вгради искина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. Два конца парајот срцето, драги. Едниот црне, а другиот црвен. Едниот буди морачни витаги, другиот копнеш и светол и старвен. Везилке, везилке, кажи како да се роди. Проста и строга македонска песна. Откако Ленка остави кошула тенка, недовезена на разбој. И ноќе кога месечко гроб и со свила виеше, ветричок тихо над неа, жална и тага рееше. Зошто ми зошто остана кошула недоткаена? Кошула беше даровна. И најмил спомен, што в душа ми блесна, се гаси од нив, ко цвеќе без боја. Но ти, што ловиш звук на чудна песна, ти си, ја кажа судбината твоја. Везилке, везилке, кажи како да се роди, проста и строга македонска песна, откако Ленка остави кошула тенка, недовезена на разбој. Коста соле фраци. Татунчо. Не ме колни. Не ме жали. Не ми нижи ни за клетви. Камен тежок живот ми е. А потежок одзив пусти по народни думи свети. Ако куќа не направив со високи шиншир порти. Куќа цел свет братски ми е, братски срце што отвара. Срце порта највисока, срце куќа најширока. Ако жена не донесов, ѓул тренда фил водаја, верна, добра, млада љубав, не меколни. Не ме жали. Во борбата другарката сонце сјае, сонце трепти. Ако млади си години по друмишта, по патишта, в младост горка распосејав, погледни ми право в очи. Ти ли беше што пееше, ајдутин, мајка нерани. И ако не умрам дома, туку кај што сти и пиштат, в борба искри кај што лштат, блазе речи на душата, има зошто душа да е. Желание. Кога ќе дојд при мене, кога ќе седниш до мене, така си велев ката ден. Ја кога дојде у мене, как ќе излезе пред неа, а ја не би дошла никога. На чужина. Ја се древам, зашто нема, што да чина на чужина. Имах дома една мома, наружена, накетена. Сонце грет, кок се смет, таме јубит и се губит, за моето сјајце клет, а ја тука болен, пука од жалање, од страдање, крил ја бара на пазара, да си метнам, та да летнам, и да идам, да ја видам, ама нема,
Не ке дремам, а ке земам расчетена миска облема, соколова, живот, нова. Тека за юг. Орански крилја, как да се метне, и в наши страни да се прилетне. На наши места ја стаилам, да видам стамбу, кука што видам. Да видам дали сънце и тамо, машно угреват, како и вамо. Ако как овде сънце се ми стригна, ако пак мрачна, сънцето свети. На пат далечен ти, јас ќе стегнам, и в други страни ќе побегнам. И каде сънцето светло угрева, каде небото свести посада. Овде е мрачно и мрак ме одбува, и темна магла земја покрива. Мразо и снего и препуници, силни ветришта и вервоници. Около магли и мразо и земни, а в гради студој и мисли темни. Не, јас не можам овде да седам. Не, јас не можам мразо и да гледам. Дајте ми крилја јас да се метнам и в наши страни да се прилетнам. На наши места јас ќе идам да видам Охрид, друга да видам. Така за јуб. Орелски крилја как да си метнах и в наши страни да си прелетнах. На наши места ја да си идам, да видам Стамбул, кукуш да видам. Да видам дали сънце и тамо мрачно огревјат, како и вам. Шупелька. Кавал. Учеко си бев малечок, од класи писка напред. Со неа свирев, подскаквев и по зелени ледини си трчах по пепероги. Достигле други години да свира мило ми беше. Радосен свирка направив и со моите другари играв со срце весело. Трчав по поле широко, шетав по гори високи и низ езера поминав. Сега се други времења, јас сега не ќе да трча. Не ми е мило да шета, ни сака игри другарски. Сега што ми е најмило, дружба е да има шупелька. Да најда место високо, под ладна сенка до боа. Пред мене е поле широко, под ноце река да течит, над глава ветар да шумит и да свира со шупејката, как ке ме учит срцево. Бисеро моме, бисер, што носиш бисер на грло? Твоето грло хубаво и од дробна го бисера, хилјада пъти побело. Бисеро моме, бисеро, зашто со бисер покриваш твоето грло хубаво? Ја не ќе бисер да баца, тук сака твоето грло. Бисеро моме, бисеро, за кого нижиш бисерт? За кого готвиш дарој? Ја дарој бисер не сака, тук сака мома, бисера. Донке! Што досе? Не си ти на шетање со ергените? Бре, со тие за лингури јас да шетам. Не се тие ете другари за мене? Мене ич не ми личи со нив да шетам. Јас сум, ете, чорбаджиски син. Татко ми секој пат ми вели, досе, синко, немој со оние пуријаци да одиш. Тие се сите расипани. Од нив човеци не бидува. Немој со нив да се уидисаш, зашто човек со какви ќе појде, таков ќе биде. Ете, така ме учи татко. Така, така, досе. Арна те учи. Слушай си го татка ти. Донке, зашто, ете, Ленче, не ја испи бозата? Па и беше срам, досе. А се лутиш ли, досе, зашто јас испи бозата? Не, туку, ете... Се лутам зашто таа не ја испи. А се лутам зашто се играете до оној Бошко. А до мене ич не се фаќа? Не смее, досе. Зошто? Од него ли се плаши? А, не. Туку се плаши да не се разбере дека тебе те сака. Мене?
Аха, тебе, а до Божка се фаќа само онака, колку да му замачка очи на светот, да заметне трага, разбираш ли? Разбирам, доќе разбирам. Еј, многу е дјавол тоа ленче. А велиш, ме сака, а? На сто пати веќе сум ти кажала. Илјада, по илјада пати да ми кажеш, доќе пак ќе ми биде мило. Кога ќе ми речеш, те сака. Тебе те сака. Ми се чини ке се растопам како восок на сонце, ете, од милина. А да е да ми го рече тоа таа сама. Би ти го рекла таа досе, туку се срамува. Е вистина. Ете, и мене ми е срам не и за да и речам. Зошто ме викаш, Божко, ке не види некој? Нема никој, Ленче. Месечината свети како ден, гледај. А, не сум оджа, не чекам Байрам, та да гледам во месечината. Го слушаш ли, Божко, славичето како извива? Море, не префрлеме ти мене од рит на брег. Ослави ги ти, ама слави ти, Ленче, славечиња месечини. Твоето зборување ми е помило од славечевото пеење. Доста ми е само тебе да те слушам, да те гледам. Ленче, е уште да можам да те бацам. Леле, Божко! Е, што? Како што, нели ти реков, до венчање нема бацување? Ама кога не можам веќе, тешко е. Бре, тешко било. Што мене не ми е тешко? Море, тешко ти е и тебе, туку ти таиш, не се издаваш. Е, мачка на грб, паѓа ли? А ти, мачор, му светнале очите како на мачор? Како да не ми светат, Ленче, кога тебе те гледам? Не можам само да те гледам така, не мачи ме повеќе, Ленче. Па јас не те мачам, ај доста, Божко, да не ме побара татко. Чекај, уште малце, да знаеш... Ленче, болен сум. Па излекувај си се. Само ти можеш. Ја не сум ни еким, ни езваджија, јас не продавам лекови. Ако не дадеш соарно, со сила ќе те бацам. Бре, ако смееш. А, мислиш ми е страф? Слушай, Ленче, јас вака поиќе не можам, туку да се извенчаме. Ја куќа? Нове куќи? Зар ти не кај во стара куќа? Не, Божка, за куќа би ти дошла, туку татко. Вистина, не ти ја не те поварам, тра пора куќа направам. Чува да појдеш? И там јас, Ленче. Само не се стасува, куса рака, што се вели. Сива маштија, толкова човечка рака ништо не протовисува. Дени и ноќе ке работам. Нешто веќе сум спечело, нешто ке земам на заем, ке почнам да веднаш да дзидам. До грама сам ке си направам, на југова, за мерак за тебе. Таланот како девранска резба, вратите амали со мрсна боја. Колку поврго, толку порно, нека биде внедола. Внедола, што збориш, Бошко, зарова сипи, написи тешко. Бошко, ере Господа и не помог, ама... Знам, татко ти ке го молиш, а мајка ти... Та е добра, умна жена. А за неја е лесно. Преко неа, со него ќе е полесно. Јас ќе ја пратам мајка ми, две мајки. Без вели ќе надвиат еден татко. Не верувам, Бошко. И веќе и другата. А добра ти ноги, Бошко. Тоа е по-добро, Ренче. Така како што ти реков. Се митре, да ја завршам молитвата. Услиши ми ја, Господи, помилу.
Море, јас ја знам твојата молитва. Амин. Е, сега, Бог ти помогал. Е, не помага, Адја. Па знаеш како се вели, помогни си сам, та Бог да ти помогне. Не можам, Адја, никако. Се мачам, се печам, ништо. Не стигнам да ти ја стокам лихвата, Адја. Ке те молам да ме почекаш уште некоја недела. Ама уште ли да те чекам? Што е тоа од тебе? Па знаеш ли, Адја, полна куќа со деца, а работата слабо се плаќа. За најетот ни удира наде. Младите фатија да носат она, како го викаат, алафранга панталони. Знам, Митре, туку замисли друго, пиеш. Па така, фати веќе да пиам понекогаш. А тоа и ше ти чини, вистина пиењето е, да речам од Бога благословено, во Евангелијата пишувам, вин се восвелиат лице, ама тоа кога се пие соред, помалце, како што рекол Господ. Така е, Аѓа, ама помалце се пие кога се пие од кеф, а јас, ако седам да пијам од мака, да заборавам, а ич в уста не клава в пиење. Е, тоа се е твоја работа, само ти мене да речам, лихвата да ми ја платиш. Ајде, уште две недели ти давам. По две недели од денес да речам да ми ја испроиш сета лихва, ама ни пара толку со, ни еден ден повеќе, токму две недели од денес. Арно, Аѓа, ке гледам до тогаш да те присоберам. Ама ако нешто не стигнам, некам веќе да чујам за тоа. Не биде ли како што реков, ке те дадам, да речам, на суд по кукињата, со тела ли ќе ти ја продадам. Ама, Аѓа, немој така, немој да се сосипеш сосен, Аѓа. А и сега да свршиме, Митре, да видиме уште за лихва на лихвата. Ама, Аѓа, немој веќе да ја качуваш. Е, што било работа, ели знаеш, водата стои, лихвата расте. Си расте таа со времето. Кога сакаш повеќе недели, чекај да испам. Ама, Аѓа, немој да качиш. Уште черек лира. Многу е, Аѓа, стварно, многу е. Ај сега не прави джева. Толку ти е. Тефтер со есап е ова. Играшка не е. Арно, ти колку ке речеш? Проштавај, Аѓа, седи со здравје. Ај со здравје! Токму има да дарам. Чорбаджи Стојко пушта збор дека сака за досата. Чорбаджи Стојко! За досата! Вистина, Чорбаджи Стојко е еден од најбогатите луѓе во градот. Ама син мој е од најбудалите. Малат се будалинка, ама сепак е поред од овој пуријак. Зошто поарен? Зашто е побогат, зашто од куќа, од фамилија. Пак оној Бошко е поарен. Да не сакаш за него да дадеме? Во каква куќа да пуштиме? Во плевна. Со кого да се засватиме? Со европарталката. Ја спорно од вас се одродил, отколку се не е да се засватам. Оставете тоа што не бива. Да видиме со Чорбаджи Стојко. Може веднаш да биде работата. Се до тебе стој. Ако сакаш. Ама јас сакам некам, не знам ни сам. Треба да знаеш. Што може после ти да сакаш, тој да неке. Ако чуеш што се зборува за ленча, а сега треба само еден збор да се каже. Да одам веднаш? Оди! Леле Трајко! Сакам, брату! Леле Трајко, што е ова што правиш? Ја што правам, а таа керка ти? Па таа, како секоја девојка. Не. Не сме таа како да биде како секоја девојка. Таа е аџиска ќерка. Аџиска, калајџиска девојка во тие години не може да си нема мерак во срцето.
Мерак, мора би го искубала јас тој мерак да речам, со срцето заедно. Мерак, на кого? На еден пурјак. Како, каков да е? За неа си ја арен. Нели се го бендисала, а оној досе неки ни да го види. Ако, колкувина се зеле така, па пак, си живеат. А меракот не може да вирие во немаштината како цвеќе во мразот. Кога ќе нема ни мед, ни леб, ќе го снема меракот уште во медениот месец. Ама тој ич не е спротина. Нели ја чу сестрате, сама вели дека е будала. Е, ако бил малце тебе, Келија, та, па господа речам, не дава две добра на едно место, ем пари, ем памет. Таму малку скусила памет, ама пари многу дал, многу. Не треба само пари да гледаш. За нашето ленче треба момче, онака, убава, младо. Младоста и убавината, се да речам за време. Ето тебе беше некогаш млада убава, а сега погледај се да видиш каква си. Арна, Арна, а се гледаш ти? Па јас сум остарал малце. Остави тоа, Трајко, тука да трчам по Мирсет да се врати. Не, тоа е свршено. Ајде кажи на ќерка ти како што е ред. Јас ќе се вратам веднаш. Ленче, што ми правиш чудо? Ева, мајко, ја слушам Донка како пее. Донка, само таа што ќе пушти глас, кој татко ти не е дома. Е развесели куќава, инако се карање, плачење. Ти пак од некоја време се замислена, нажалена. Не можам веќе да те гледам таква. Мајко! Не треба од мајка да криеш чудо. Ти нешто таиш, има нешто во срцето онако, што доаѓа во тие години. Кажи на мајка душа, мајка ќе ти помогне. Си фрлила мерак на некого, нели? Оф, мајко. Па немој да се срамуваш, тоа не е ништо лошо. Меракот во тие години се развива како цвеќе во пролет. Туку од него може да се вене. Така многу ми венеш, цвеќе мој убав. Мајка ќе ти повара лек, само ти кажи на мајка. На кого имаш мерак? На... Како гледам нешто? На Бошка Иврен? Мајко, сладка мајче. Е, керко, тоа не ти чини. Не си одбрала Арна. Зошто, мајко? Не ли е Арен? За Арен, Арен си е, туку татко ти. Знаеш што ќе рече, не од фамилија, сиромеве, при толку богаташки синови. Само него се го сака, мајко. Тој мене. Денес рече ќе ја прати мајка му да ме побара. Да те побара? Треба веднаш да зборуваш со татка. Ке зборувам, Кирко, туку ти знаеш каков е. Знам, мајко, многу ми е страв. Туку пак верувам дека ти кај го наговориш, кај го намолиш. Еве го иде. Зборувај веднаш, мајко. Речи му... Ај сега, не учи ме ти мене. Знам како треба. Сладко мајчено, никога не сум те молила како сега за ово. Сите жени на светот се радуваат кога малечките ластовички им јавуваат за раната полет. Само печалбарката е жална и мисли кога ќе дојде есен. Сите жени на светот ги со добра среќа ги поздравуваат првите штркови, бидејќи зашто им носат љубов и среќа. Само печалбарката чека да се ги остават своите сиви гнезда. Чека дали уште еднаш, дали ќе го види уште еднаш милото лице, а тоа е далеко, далеко. Ке дојде, годинава ке дојде. Еве, гледај, тука низ прозорецот, ке го видиш кога ке дојде. Ох, ти, голубче малечко, што си изгрешило ти пред Господ да береш крижа уште од пет колени? Кого го удриле, кого за куша го фатиле овие били рачиња, та да тркаш макар за татко ти во тугина. Ох ти врапче невесело, што греф на душа ти носиш, та да
Та дури срцето да ти плаче, прашајќи за невиден татко. Ако има Господ, ќе ни се врати. Таткото, мажот, домакинот. Маш, маш, и сладко е колко е да помислиш дека го имаш. Маш ми е. Ако не дојде, ако воопшто не си дојде. Симке, Симке, стани, што плачеш? Денес ке дојде, дојде гласника ке стигнат. Ох, Господи, што не помислив? Сите ли се враќаат? Стигна човек, што ги видал, вели многу ги има. И ти, Симке, ем знаеш што вели во писмото што го добивме, таму стои, пред Митров ден ке дојдам. Ах, Господи, ко свет на подом, треба да приготвиме. Најди кошула, чорапи, чиста постела да најде, да си почине. Може и испотен ке дојде. Ох, со колку надеж и темни мисли се готвиме за овој светол ден. Ден со солзи, радосни и трепетни оросен. На место со цвекиња бели и цвекињата овенеа, како што и самата венеа, мили домакине, тие се. Тие се. Ох, Боже, не толку радост оденаш, срцето ке ми пукне. Иде, чедо, ке ти донесе бакшиш. Дојди дом, Костадине, поскоро. Зошто не пеат? Што значи тоа? Некој умрал на тугина. Близо до нас замолча. Окей. Јазикот наш македонски. Тој е како бисер сјаен, на сонце светка и блика. Тој е светол јазик, јазик македонски се вика. Дали ти, македонско чедо, што го зборуваш јазикот на баба и дедо, го негуваш и чуваш јазикот свој, знаеш ли колку вреди тој? Вредноста негова е голема, поголема и од небото ширно, и од планините, патиштата, поголема од езерото мирно. Македонскиот јазик е бескрајно вреден, без него ти немаш гордост, без него ти си тугинец беден. Треба да се знае како прво, ние не сме без корен дрво, имаме свое македонско семе, имаме јазик од давнешно време. Тој е како бисер сјаен, на сонце светка и блика. Тој е еден светол јазик, јазик македонски се вика. Дали ти, македонско чедо, што го зборуваш јазикот на баба и дедо, го негуваш и чуваш јазикот свој, знаеш ли колку вреди тој? Вредноста негова е голема, поголема и од небото ширно, и од планините, патиштата, поголема од езерото мирно. Македонскиот јазик е бескрајно вреден, без него ти немаш гордост. Без него ти си тугинец беден. Треба да се знае како прво. Ние не сме без корен дрво. Имаме свое македонско семе. Имаме јазик од давнешно време.